Манастирот Свети Јован Претеча во Слепче припаѓа на групата на неколкуте најстари и најзначајни црковни и културно-историски споменици во Македонија. Иако постојат и пронајдени докази за постоење на цркви постари од 2 до 3 века, долгата 1000-годишна историја на манастирот, која во народната и духовната традиција на Македонија во сите населени места со име Слепче, се поврзува со трагичната одисеја на 14.000 ослепени војници и смртта на цар Самуил, бележи видни подеми кои манастирот во одреден историски период го воздигнуваа до најзначајно и највлијателно црковно и манастирско средиште на Охридската архиепископија. Општина Демирхисар покренува иницијатива за национално одбележување на 1000 годишнината од постоењето на манастирот Свети Јован Претеча кај Слепче, Демирхисарско, како 1000 години од смртта на цар Самуил, а дел од националниот одбор за одбележување е и Преспанско-Пелагониската епархија. Ќе се потрудиме ние како црква во текот на овој период да ги представиме и оние наши дела, икони, фрески во манастирите и црквите, особено во овој манастир, манастирот Свети Никола Топлички, манастирот Журечки, па да се посетат и другите цркви и манастири, да се види манастирот кој од понов период во Смиле, во Смилевскиот Свети Апостол Петар и Павле, манастирот Свети Том кој потекнува некаде од 11. до 13. век, но е сега само обновен и така натаму. Во 1862 година манастирската црква Свети Јован Претеча е обновена, а подоцна 1882 година и живописана од тајфата на крушевскиот зограф Никола Танасов. И во тешките времења на агресивниот атеизам во 20-тиот век, животот во манастирот не згаснува, туку го продолжуваат руските монаси кои по Октомвриската револуција се доселуваат во Македонија. Денес, по возобновувањето на монашкиот живот, манастирот продолжува со вековните духовни и црковни традиции во рамките на Пелагониско-Преспанската митрополија. Од друг аспект гледано, секако дека ќе има тежиште скрипториумот што бил, што постоел овде во манастир, имено и краснописната или препишувачката, така наречена школа, но повеќе и она школа која говори за тоа дека тука биле создавани дела од црковен карактер. Нивните оригинали се наоѓаат во голем број музеи во светот, како што е во Ленинград, во Москва, секако во Софија, Белград, а може и на други места, и сиот овој материјал од нашето културно богатство би требало да се презентира или во оригинали, или барем во копии, или фотокопии, за да може јавноста во текот на овој јубилеен период од една година да може да биде презентиран. Ќе биде подготвена и монографија која ќе го содржи цело богатство што се поседува.